Испратив приговор до училишниот одбор, но овој денес како добив одговорот од нив, негативен исто така, како и решението, бидејќи сметам дека и училишниот одбор ја направи истата грешка што, овај намерна грешка што ја прави веде директорот, бидејќи училишниот одбор е еднонационален, така да овај истиот одговор го добив и од нив, се повикав во приговорот дека овај да оценат дали чинот е национална и професионална дискриминација, ми беше одговорено дека они оцениле дека не, а од друга страна па председателот на училишниот одбор, кој во исто време со мене конкурираше за трансформација на работното место, јас како македонец бев одбиен, он како албанец му беше трансформиран работниот однос, иако не ги исполнуваше сите услови како што јас ги исполнувам.